Со затворањето на избирачкиот список се затвори и едно од најсрамните поглавја во историјата на независна Македонија, во кое СДСМ цели две години ја лажеше и манипулираше македонската јавност дека имало половина милион фантоми. Измислените половина милион фантоми беа главниот аргумент на СДСМ да ја оспорува волјата на народот од изборите во 2014 година и да ја втурне Република Македонија во најголемата политичка криза, реагираат преку писмено соопштение од ВМРО-ДПМНЕ. Оттаму велат дека единствената забелешка која СДСМ ја достави до Државната изборна комисија беше листа со 38 имиња на граѓани кои починале, а кои веќе биле избришани од избирачкиот список. Од СДСМ со ист став. Со заклучениот избирачки список, Државната изборна комисија го потврди она што СДСМ долго го тврдеше, дека во Македонија има околу 1 500 000 гласачи, стои во соопштението на партијата. Според социјалдемократите, во посебниот избирачки список се запишани 230 122 гласачи и со тоа се елиминирани сите можности за злоупотреба на овие гласови. За експертите пак, апсурдни се тврдењата за фантомски гласачи. Избирачкиот список покажа дека неосновани беа тврдењата за фантоми, смета поранешниот член на ДИК Владко Сајковски. Тој додава дека еднаш и засекогаш мора да престанат нападите врз избирачкиот список, кои пак во континуитет се појавуваат при недостаток од резултати. Ова денеска што се донесе од страна на Државната изборна комисија потврдува дека прво биле апсурдни тврдењата дека има 500 000 гласачи што не треба да се најдат во избирачкиот список, дека таа бројка не е ни 200, ни 100 000. Исто така, сметам дека сегашниот изглед на избирачки список, посебно изводите на избирачкиот список кои што ќе се најдат пред избирачките одбори на 11 декември, ќе содржат и соодветни фотографии на секој гласач посебно, што е една новина која што се поведува за прв пат на овие парламентарни избори и сметам дека ќе му даде дополнителен кредибилитет на избирачкиот список. Државната изборна комисија вчера потврди дека избирачкиот список сега брои 1 784 416 граѓани. Новиот избирачки список има 5000 гласачи повеќе од избирачкиот список во 2014 година. Тврдењата за половина милион фантоми, меѓу другото, беа едни од главните аргументи на Социјалдемократскиот сојуз за оспорување на изборите од 2014 година.